Сложни браќа куќа градат, така вели народната поговорка. Во пракса тоа се потврдува на дело. Имено жителите од урбаната заедница кај здравствениот дом градат тротоари од потекот на градската болница до излезот кон Бели. Акцијата на граѓаните е помогната од општината. Оваа активност ја спремаме за народо, да не одеме со блокади, да не одеме против сопствено народ, овоа е за сите, а најповеќе за децата што одат на училиште, да не одат по улица, да одат по тротоари. Па, овоа е наша граѓанска иницијатива со барање преку урбана заедница и благодарение на собранието на општината, на советот на, прво заблагодарам на градоначалникот на Ратко Димитров и на претседавачот Спирко Георгиевски. Се ово реализира се. Да, жителите сите имат тука учество, акцијата е прифатена од народот, неќат да имат блокади, неќат да имат непослушност граѓанска. Имаме и други улици за реализација, како ни дозволат временските услови. Ово не ни е прва иницијатива, ово ни е трета иницијатива веќе, со помош на тротоари, со бетонирање на некои мали споредни улички. Дали ја поддржувате оваа иницијатива? Да, и многу сме благодарни на градоначалникот, на Ратко Димитровски, што ние тука 40 години живееме, до сега немаме тротоари. Децата одеа по улицата и сами може да сте видовале вода кој ќе тече, дечињата немаше дека да минат. Сега ќе си одат по чисто, сами си ископаваме, сега ќе ни донесат бетон, ќе бетонираме и сме многу благодарни. Да. Многу потребно, и за деца, и за се потребно беше. Дури требаше и порано тоа да се направи, меѓутоа може да не е имало кој да го направи. А сега е добро. Се убаво, само напред. Нека има мир, а не кавги, расправи. Ово е за цел народ. Убаво да бидеш.